Добро вечер, почтувани дами и господа, и вие покрај малите екрани нашите гледачи секако. Еве нас уште една емисија од добро познатиот циклус кој обожавате да го гледате во текот на целата година и за кој што можеме да кажеме дека во оваа емисија нема забранети или така наречени табу теми. Таква е и вечерашнава, може би случајно, може би не, за вечерва, за последната емисија во овој циклус од годинава и одбрфме темата групен секс. Затоа во студиото ги поканивме овој и овој. Ајде сега да го видиме овој прво што има да каже. Групен секс. Сабиот збор ди дава да, да здаеде, дека се работи... Ето, почтувани Марто. гледачи, и самите забележувате на нашите телефони уште на самиот почеток на емисијата постојано зонат. Вие се интересирате, сакате да поставувате прашања, меѓутоа неке можеме да ја вклучиме во емисијата. Од едноставна причина што оваа емисија е снимена вчера или завчера. Се извинувам. да групе секс тука за Сабиот збор да кажува дека се работи за повеќе луѓе у кои што сакаат да имат бегу со бегу тоа, тука е дај важно оди да бидат сите релации да бидат меѓусебно себно застапени адекватно, а де да дојдеме у ситуација да бидат двајца да едат, тројца да едат, четворица да едат, петорица или да дај Боже шесторица да едат, а уопште да не правиме буабет, момен ако биде 9-0, као што беше Југославија Заир 74-та у, у првенството у Бихен. Значи да е важно е да бидат сите релации запазени и да не бап догу ово од овој позастапено, а од овој побалку. Токму е таков пример, сега сакав да наведам пред да го чуем и Тошо, Uh, Имено, uh, пред некој ден ни пријатели ми разправа uh, се случило во еден таков љубовен чин, да речеме, групен секс, да учествуваат и тие, и се случува оваква работа. Учесници во тој чин да едвам успеат еднаш во текот на групниот секс да фатат нешто меко, а 30 пати да им се случи синдромот Зумбул. Па, видите, ја мислам дека тука е направена ова една мала грешка, ова не е од вчера. Мислам дека е направена една мала грешка уште во самото конституирање на нашата држава, односно уште во стварањето на уставот, во неговата преамбула, мислам дека не е дадено потребното значение на терминот и на категоријата групен секс со сите негови нишани и поради тоа се дешаваат и овие пропусти. Така да имаме една појава да една помала група на луѓе го користи групниот секс за свој цели, односно таа помала група на луѓе почнува да работи, да обработува една поголема група на невини луѓе. И тука са би сакал да кажам дека зборот невини е земен условно, односно мислам на невини карактери. Како го кажам тоа? Е, би кажал само уште нешто. Јас може би испуштив во уводот, може би случајно, може би не. Меѓутоа, народниот певец, го има уште своевремено опеано групниот секс на овие простори. Ние малку тие традиции изгледа дека сме ги запоставуеле со тек на време. Меѓутоа во песната Стојан и Стојанка. Ке го ги наведам како пример. Во момент кога Стојан и Стојан како учесници во еден групен секс, на крајот кога Стојан во обштењето со Стојанка, пред да доживе оргазм, односно во тој момент, не добива од стојанка повратна информација, односно го нема оноа задолжителното ОФ. И тој и се обраќа, цитирам, стојанице мори, камо ОВ, Завршен цитат. ОФ. Видите, видите тука како зборот ОВ све ви кажува практично. Ке ви го објаснам то. Тука зборот ОВ и заберката да стојат е практично затоа што одја дебао да повратна Информација од Дејзе која што му го задоволството и што кај Дејзе го манифестира практично задоволството. Значи, ов, од тука сите овие овкања околу нас во народот што се слушат, треба да се сватат како извици на задоволство од цевкупната ситуација што обштат со нив и светова. Значи, од имате да информација повратна, кај што се задоволуваат и тоа, тоа задоволство кај нив се манифестира со тоа, што ори ова и гостибулисат и другата група и така тој чин добива да до богатство и ја дава практично и, и смислата. Да, и јас би сакал сами... баш да се надоврзам на ова што го збореше овај нашиот колега. Би сакал да кажам дека тоа кај нас е толку вешто изведено. Така да оваа група на изработени луѓе, оваа поголема група на изработени луѓе во групниот секс кај нас, Овај преоѓа преку три фази во еден полог временски период. Односно во првата фаза да. Овај луѓето се навикнуваат на групниот секс, нормално со безрезервна поддршка на медиумите и тука таа фаза завршува. Потоа во втората фаза тие сметаат дека е така потребно, дека е тоа нормално да бидат дел од тој групен секс. Нормално исто со поддршка на медиумите, се разбира, и третата фаза е кога на нив почнува да им се прави кејф. Тоа е многу бито, тие се навлекуваат фактички на групниот секс и групниот секс станува дел од нивното секојдневие и составен дел на нивните секојдневни активности. Да, би рекол на еден начин да, секојдневна потреба, Да, да секојдневна потреба. Пред да го продолжим разговорот, јас предлагам да погледнеме сега една мала анкета што Деновија ја реализира наша екипа. Сизинов, што мислите за крупниот секс? Молим! Што мислите за крупниот секс? А, за крупниот Па сега една група отиде на така. Сега, не знам, за тоа отиде, ојде. Сизинов, правиме анкета, што мислите за крупниот секс? Добар ден, прво да се кажи, бе. Како може вакви безобразни прашања да прашува? За која ми е ова? За наша, бе? Ајде, бегај тамо, прве, значи едни. Па ја мислам дека тоа е една срамота што има само капитализмот. Што мислите за групен секс? Мамо! Мамо, ела! За групен текст? Групен секс! Групен секс, се гледаш ли бе каков си бе, се занесуете? Ете, како што и ставите можете да видите, се уште има на овие простори луѓе кои што сексот како тема го сметаат како табу тема, а посебно може би нашава вечерешна тема, групен секс. Мегу тоа, јас би предложил сега да продолжиме, да поразговараме малку и да продискутираме на тема партиите, партијскиот живот и сексот. Овој. Овој. Па да, многу парти. Мислам ја имам читано и вака што ми кажува луѓе комши лево десно. Многу парти групниот секс го имаат зацртано во своите платформи. Посебно тоа е ставен на видно место во предизборните кампањи. Меѓу тоа во многу држави имаме пример, не знам дали е тоа случај со нашата држава, да една партија кој ќе дојде на власт, овај почнува да го злоупотребува групниот секс и овај уствари почнува да го користи како средство за борба против другите партии и се доведува односно доаѓа до една појава на необоен перманентен меѓупартиски секс е групен секс пардон е, Јас би сакал само те, ток бува што го даве да овој доведува да тој групен секс басовдо и општо приберет од, од народите баси и ги и хибира во дорбалдите да речам бавакат кај ка, ка да што се обиштите луѓе да дебоже да основна комуникација ди дорбал и сексуални односи помеѓу двајца што се сакат да се одвиват ете тоа е мислам вака и бистам дека со овој залаборавме јас би предложил ако овде да го приведете и разговорот јас разговор. не би имал, што да додадам тоа сакав јас да, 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 да кажам Ете, на овој начин ја завршуваме нашата вечерашна емисија, последна за оваа година. Јас им се заблагодарувам на овој и на овој што беа наши гости. Ви се заблагодарувам и вам што бевте, повторно со да спокремалите екрани, а посебно на нашите колешки што вечерва ја разобавија нашата сценографија тука со нивното присуство. И на крајот една порака до вас, почтовани гледачи, употребувајте, учествувајте и вие во групниот секс, Така на најдобар можен начин не одржуваат ментална хигиена.